Па гледам дека после ги демантираа со одреден официјален демант, така да нивните кандидати се уште очекуваме да ги кажат, но тоа се нивни кандидати. Наше е ние да бидеме посветени на селекција на најдобрите кандидати. Ние го понудивме најдоброто и навистина со завршувањето на анкетите и истражувањата ќе ги номинираме и останатите 35 до 40 кои што остануваат. До сега имаме 35 номинирано, за да можеме да им го понудиме на граѓаните тоа што според граѓаните е најдобро. Тоа го покажуваат истражувањата кои што ги правиме помеѓу граѓаните, за да кажат каде имат најмногу верба, каде ја делегираат својата доверба, што очекуваат од политичките партии. Така да за нас политичарите, дали сме на локално ниво градоначалниците што се позади мене или ние од извршната власт, секој ден е обврска и одговорност, така да кажам, а на 17 октомври, на првиот круг и на вториот круг на 31 октомври, тогаш е одговорност на граѓаните. Затоа е многу важно граѓаните да мудро да одлучуваат, да дадат подршка за оние за кои што најмногу мислат дека ќе придонесат за нивната општина, затоа што знаете дека се усвои веќе вториот план за следниот чекор за децентрализација на власта. Навистина, новите мандати градоначалниците ќе ги почнат со засилени надлежности, ќе се децентрализираат области од културата, од земјоделието, од социјалната заштита, од здравството, од шумите, од другите ресурси кои што постојат, така да се понатаму и понатаму ќе заекнуваат општините во државата. Имате ли крајен рок кога ќе бидат објавени останатите кандидати за градоначалник? Следната недела, 23-ти докај 25-ти треба да завршиме, затоа што треба да оставиме неколку дена за собирање на неопходните документи, а тоа се секако изјавата, заверена кај нотар, потврда за неосудуваност и сите овие документи, така да Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата која што е на централно ниво троши доста време, разговори, за да може да ги утврди прво најдобрите кандидати, второ, рамномерната застапеност на советничките листи, исто така, за да можеме конечно да оставиме и доволно време за поднесување на самите кандидатски листи, кои што е согласно роковникот објавен од Државната изборна комисија. Како ја коментирате анкетата на Американскиот NDI институт? ВМРО со 4% води пред СДСМ, меѓутоа вие сте пред Кристијан Мицкоски. Прво се работи за регионална анкета која што ја прави Ипсис од Белград. Праве најва во март и април. Примерокот е многу мал заради тоа што покрива само еден дел на нашата земја. После тоа излегува анкетите во јуни, јули и мај и јуни. Првата беше на Ири. После тоа дојде анкетата на Брима Галуп, кој што исто така се на значителен примерок, повеќе од 1100 испитаници ги кажуваат резултатите. Најважните анкети нели се на изборите, но мене ми е драго што фаворити сме Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ со коалициите, со сите партии кои што сме внатре, веројатно заради имињата кои што ги нудиме, заради политиките кои што ги нудиме. Од друга страна, неизвестноста кај граѓаните што ја гледам преку анкетите, самото ВМРО ДПМНЕ и нивните позиции, немање на ставови. Се прашуваат што со Грција, што со Бугарија, што со европските интеграции. Ако се даде подршка, важни се и тие прашања, но дефинитивно најважните прашања на анкетите се кои се личностите за кандидати и кандидатки за советници и советнички и градоначалнички и градоначалници широм државата. Ова се избори на личности, партиите се важни, не дека не се важни, но најважни се самите личности за кандидати. Ги спомнавте коалиционите партнери од албанскиот блок. Дали има финален договор каде ќе ги поддржите, каде ви, тие ќе ве поддржат, со кои значи ќе одидат за работа? Финален договор има дека се поддржуваме во прв или во втор круг и таа поддршка ќе биде видлива и јасна. Се во зависност од тоа колку кандидати секаде како имаме настапено. Дел од кандидатите кои што нам ни се допаѓат, ние ги поддржиме уште во првиот круг и не само тоа, нема да номинираме кандидат. Така очекуваме и од партнерите кои што даваат подршка на нашите кандидати од Социјалдемократскиот сојуз или од другите партии, да ги поддржат партиите од албанскиот блок ДУИ, БСДП, уште во првиот круг. Таму каде што дефинитивно сите ќе имаме кандидати, граѓаните ќе ни кажат кој каде ќе добие шанса за втор круг, е тогаш ќе се поддржиме во вториот круг, веројатно во спротиставеност со опозиционите кандидати. И тоа е јак на коалицијата, го чува мултиетничкиот карактер на државата, навистина заедничкиот настап на сите партии од сите етнички заедници е уникатен во нашата коалиција, тоа треба да го чуваме, да го негуваме, а веројатно мудроста на селекцијата на кандидатите ќе го сочува и ќе го унапреди.
антикорупцијска повара да нема вработување во предизборието во јавната администрација? Од денот на распишување на изборите до денот на завршувањето на изборите, како што упишено во членот 8, 8а и другите членови од изборниот законник, јасна е забраната за вработување во јавната администрација. Затоа се што има државните локалните институции завршија како постапки, заклучно пред 6 август. На 6 август се распишаа изборите и се замрзнати сите постапки, нема натомошно ангажирање, вработување без разлика на определено, на неопределено време во јавната администрација. Иако на вистина дел од институциите имат насушна потреба за возобновување на кадрите, но овие 2-2,5 месеци ќе се стрпат затоа што законот тоа го забрана. Од утре започнуваат новите рестриктивни мерки. Дали утре ќе има состанок, ќе има ли нешто ново, што планирате владата? Утре наутро во 9 часот имаме координативен штаб на кој што ќе ги разгледаме сите аспекти. Еден дел од сугестиите кои што доаѓаат кај нас е во периодот додека граѓаните стигнат до пунктовите и успеат сите да се вакцинират, да го прошириме опфатот со потврда за антитела или одлежена, односно помината зараза од COVID-19 или потврда со PCR тест, барем во одреден временски период, за да може секој граѓанин што сака да се вакцинира, да добие шанса да се вакцинира. Вакцини имаме доволно, но сега имаме поголема навала пред вакциналните пунктови. Јас верувам дека ќе го следиме внимателно тоа што е потреба на граѓаните и што еднаш да напоменам, секој има право да избере дали ќе се вакцинира или не. Но државата мора да води грижа за колективното здравје. Затоа што ако јас одлучам да не ја примам вакцината и сепак влезам во простор кој што е повеќе од 30 луѓе, ризикувам сите останати 29 луѓе да бидат заразени од мене. Тука е грижата на државата во колективното здравје. И затоа уште еднаш апелирам да се вакцинираме, затоа што тоа е единствениот начин барем засега да ја победиме пандемијата и да се вратиме на нормалниот живот. Вакцините сите се здрави, гледате, не само кај нас, на секаде во светот се потврдени. Тргна Америка завчера да дава и трета вакцина, таму кај што е намален имунитетот на оние кои што примиле двете дози досега, така да ги следиме меѓународните најважните експертски поставености околу вакцинирањето и дефинитивно треба да се однесуваме како останатиот дел од светот, а секако нема ништо поважно здравјето на граѓаните. Благодарам. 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 Благодарам.